изборите. За предпоставам много от граѓаните, дори вечер в слушна за Народното движение за Македония. Така. Што значи, не си спомнете баш сите услови за да имате много успех на изборите. Аз така мислам, поправете малко грешен. Кој е вистинскиот адут на вашата партија и што лично и интимно очекувате од наредните избори? Предпоставувам не победа. Реално да ги гледаме работиме, барем јас за сега не гледам партија во Република Македонија која што може да го освои тој законски цензус од 61 правник самостојно да формира влада. Да. И овие условно кажано двете големи партии го нема тој капацитет да го освои тој број на пратеници. Е сега ние сме свесни во каква политичка битка влегуваме. Свесни дека сме нова партија, него како што кажав, наш главен адут ќе бидат луѓето кои што ја водат оваа партија, кои што создаде оваа партија. Инако програмите колку да ги гледате, да ги читате, сите се добри. Да. Секоја која програма да ја прочитате, сите нудат решенија вакви и такви, али сега наш главен адут покрај програмата што ќе ја понудиме со конкретни решенија, ќе бидат луѓето кои што ја водат оваа партија. Ќе ги изнесеме сите биографиите на сите наши луѓе кои што водат да се убедат, да се уверат македонските граѓани дека на политичката сцена има една структура на луѓе, кои што единствен интерес ќе им биде обстанокот на оваа држава. Нема да е сега, ја не спорам дека кај секој граѓанин има личен интерес. Тоа е човечки да се каже, затоа правиме партија, да освоиме власта, не правиме здружение. Него тој личен интерес да биде канализиран во едни рамки кои што даваат можност оваа држава да функционира. Значи тој интерес да биде некаде трето, четврто место, а првесен интерес да биде државата, па сите останати работи. Ние сега како што гледаме, имаме обратна ситуација. Гледајќи од централната власт, проектирано на локално ниво, на сите првесен интерес име личниот интерес. Еве таа група луѓе што ја спомнав Прегеска во Струмица, кој што го има окупирано овој град. Двајца од таа група еве веќе имат брилјантни вили на Водно. Весникот Вест едно време проба да расчепка на таа проблематика. Еве ние го упатуваме, ако има дописник во Струмица, ако слуша, они само го зашна проблемот. Таму имаше две убави здания, две убави вили на двајца луѓе од Струмица, кои што народски кажано до 98 година, сега пак да спуштам дискусијата на пониско ниво, до 98 година не знае пешки додат. И сега имат велелепни здания на Водно. Тоа мислам, една жал, една трагедија, да се краде и да се лаже собствениот народ, тоа е за нас едноставно, ќе прозвучи идеалистички много. Но суштината е таа, нема да прозвучи претенциозно, ќе кажам дека стварно се зафаќаме за мисионерска улога. Последно обид е да направиме нешто добро за оваа држава. Бидејќи гледам на секој, јас не знам сега слушаме дека носител на листата на ВМРО-ДПМНЕ во Струмица за оваа изборна единица ќе биде Маријан Георчев. Со каков образ ќе дојде пред граѓаните нова изборна единица? Кога земјоделието сите гледаме тука и во хаос. И не знам јас сега што ќе им понуди. Вие сега по партиски линии се откупува производството. Кој има партиски книжки му се зема производството и што е потрагично се носи во Идризово за потребите на краварската фарма. Тоа ли е стратегија за развој на држава, за развој на земјоделие? И на мене ми е стварно чудно тој човек сега што ќе им понуди на овие луѓе овде. И што е потрагично, им се зема производството на тие партиски активисти, а им се кажува парите ќе ви се дадат на есен. Исто да го спомна случајот со вработувањето. Сега вие имате на дело една еуфорија настаната во Македонија дека сите ќе бидат вработени. Една таква еуфорија настана дека 50-60 дека ќе бидат вработени во државната администрација. И тука веќе што се крие вистината. Само еве веќе еден апел до сите тие луѓе што им се нудат вработувања. Они нека ги прифатат, ама сите тие вработувања се фиктивни. Тие плати не им се исплаќаат од буџетот, него тие плати им се исплаќаат од тој партиски фонд кој што е застрашувачки, број некаде 80 милиона марки. Од тој фонд и на есен која власт да дојде, тие вработувања ќе бидат неосновани, незаконски, не се проектирани во буџетот. А вистината сега не им се кажува на тие луѓе. Им се кажува дека решение ќе им бидат дадено на есен со цел да се мотивираат да бидат партиски активисти. Мислам, тие се некои така ситни маркетиншки работи кои што овој народ има право да ги знае. Кои се адутите на Народното движение за Македонија на листите во петте изборни единици или ајде да ја сведеме само на четвртата? Дали веќе се знае? Па вака се, на четвртава изборна единица јас се координирам и носител ќе бидам јас на оваа изборна единица. Во носител на листата. Во тројката ќе биде председателот на извршниот одбор, Александар Диневски. Во единицата ќе биде носител председателот Тони Гичевски. Во двојката организационниот секретар ќе биде Лазо Чекаровски. Во петката, тој Битолско-Охридскиот регион, носител ќе биде еден локален познат хирург Борче Топаловски. Листите веќе горе-доле контурите се познати, останува да се дополнат уште
уште некои места, додека го следиме во последен момент во ова изборна единица да формираме општински одбор, не остана празно Радовиш, бидејќи ова изборна единица ги опфаќа општините Радовиш, Струмица, Гевгелија, Валандово, Неготино, Кавадарци и Прилеп. Од сите тие веќе општински одбор имаме формирано, имаме партиска инфраструктура, не остана необработен Радовиш. Се надеваме дека во овие неколку дена, доколку во последен момент и селектираме некоја квалитетна личност од тој град и тој град ќе најдеме човек ќе ставиме човек на листата. Инаку со односот од прилика од Струмица ќе има околу 4 до 5 кандидати на таа листа. Неготино Кавадарци ќе дадат 5, Прилеп ќе даде 5, Гевгелија ќе има 2, Валандово 2. Така. Од прилика, тука горе-доле, работите се јасни. И правите, предпоставам, одредени анализи. Колку пратеници очекувате? Па вака сега, неблагодарно е да се, да се прогнозира. Ние, како што кажа, в партијата ја правиме долгорочно. Прве се наша цел и наш интерес ќе биде на граѓаните да им ја кажеме простата вистина за настаните што се случија. Бидејќи овие настани, ако не се понудат квалитетни решения во согласно со својата природа, ќе не се повторат на истиот начин повторно. Тоа ќе биде наш првесен интерес. Е сега, ако веќе манипулираме со некои бројки, ние од секоја изборна единица кај шо ќе исфрлиме кандидатски листи, би биле задоволни доколку освоиме од 3 до 4 претендички места. Така. Пред краја сме на емисијата. Кажете ни, очекувате ли фери демократски избори во Република Македонија? Па сега очигледно е дека во Македонија фери демократски избори, таа синтагма стана мислена именка. За жал, ние гледаме во сите нормални демократски држави, таа политичка битка се води на економски теми, за подобар стандард на граѓаните, за пониски даноци, за пониски цени. За голема жал на овој народ и овие избори се водат на таа безбедносна дилема. Како што сега гледаме и сега и на овие избори се форсира таа теза на предавници и на херои, што е жално и погубно за Македонија. Жално е вие денеска да гледате предавници да изигруваат херои. Тоа е најжална слика, тоа мислам дека најжалното нешто што се случува на оваа држава. И во тој домен ќе видиме бескомпромисни и со факти, со аргументи ќе укажеме на сите тие негативни работи. Е сега, како што гледаме овие две условно кажано поголеми партии, намерно ја форсираат само таа безбедносна дилема. Е, ние со полно морално, човечко и законско право ќе наметнеме една друга дилема, ќе наметнеме една друга тема, ќе наметнеме темата на корупцијата и криминалот, бидејќи овие две условно кажано пак поголеми партии веќе ја избегнуваат таа тема. Од кои причини познато е, бидејќи во овие десетина години беа носители на власта во Република Македонија и длабоко се инволвирани во сите тие економски махинации што се правеа. Ние со полно право ќе ја наметнеме таа втора тема, али тема која што нема да се сведе на голи декларации, него неколку пати повторувам во емисијата, тема која што ќе биде аргументирана со факти и со докази. Ние веќе, како што кажав и пред малку, имаме направен список на луѓе кои што имаат направено страутни економски криминални работи во оваа држава, енормен богатство стекнат на незаконски начин. И доколку успееме, во првите 30 дена, веќе нашите правни експерти работат на тие правни модалитети како тоа се направи. Во првите 30 дена сите тие луѓе ќе бидат ставени во куќен притвор. Па сега во тие 30 дена доколку излезат луѓето чисти, нема проблем. Доколку докажат тие милионски суми ги стекнале со работа на законски начин, луѓето најнормално ќе се продолжат во цивилниот живот на оваа држава, се живеат со поранешен свој статус. Ама јас се сомневам дека има таков способен човек во оваа држава кој што може да направи такви енормни богатства за година две владење. Така. За самиот крај, господине Бачев, уште само едно прашање. До сегашните искуства од парламентарните, локалните, председателските избори покажа дека партиите обично избираат системна кампања, медиумско покривање, митинзи, контакти со граѓаните. Каква ќе биде кампањата за овие парламентарни избори на Народното движење за Македонија? Вака сега, веќе ни пратија сигнали дека да не очекуваме наше презентирање на македонската телевизија. Тука веќе сме на чисто. Е сега, како што кажав прегеска, концепција на нашата партија кампањата да ја спроведеме преку наша презентација во локални рамки. Бидејќи, еве конкретно да кажам за ова изборна единица. Од сите тие 5-6 локални телевизии што ги има, веќе на 4 е гостувано. Гостувано е во Прилеп, во Кавадарци, во Радовиш, ева вечер во Струмица. И сите тие гостувања даваат ефект. Нашите анализи и истражувања покажуваат дека тие локални телевизии се многу гледани на локално ниво. Македонска телевизија, според без разлика што тие некои наштимани анкети ги кажуваат, воопшто не се гледа. И како гледате македонска телевизија која што
15 минути го гледате Любчо Гергевски, другите 15 Любе Бушковски. И сите наши анализи покажуваат дека воопшто не се гледа. И затоа направивме стратегија да се презентираме и на тие локални рамки, бидејќи и од финански аспект гледано е поприфатливо. А пак од тој политички аспект, тие поени политички што ги добиваме, сите наши анализи покажуваат дека треба да продолжиме во тој правец и тоа наше представување нема да го сведеме само на гостување на тие локални телевизии, него паралелно ќе се течат изборни плакати, тие реквизити што одат пред сите тие партиски презентирања. Значи класична кампања. Класична кампања, али на локално, 80% кажувам на локално ниво. Така. Добро. Времето предвидено за оваа емисија, господине Бачев, измина. Останува да ви се заблагодарам за гостувањето во емисијата Визави и се надевам дека до изборите пак ќе се видиме. Па вака и јас да се заблагодарам за ова наше прво гостување и се надевам дека во периодот што следи пред нас ќе имаме една успешна и коректна соработка и еден апел до граѓаните да не се приклучат во оваа наша мисија бидејќи не е битно што Македонија прави за нас, него битно е што ние ќе направиме за Македонија. Ви благодарам, почитувани гледачи, тоа беше господинот Јанко Бачев од Народното движење за Македонија. До следното издание на емисијата Визави, довидување. We'll be right back.